Пета сезона поред, добре дојдовте во Pink Panther и Лигата, која плени со својата атрактивност и им нуди можност на дечињата учесници да се стекнат со непроценливо искуство, кое подоцна може да се покаже како пресудно за нивниот кошаркарски развој. Оваа година од кошаркарскиот клуб Pink Panther ни нудат неколку промени кои ќе внесат големо освежување во Лигата и сигурно ќе придонесат за поголема забава на децата. Лигата ќе се игра секоја недела 10 викенди поред до крајот на месец јуни. На полувреме од секој надпревар, вметнати се возбудливи штафетни игри во кои учествуваат играчите од сите екипи и кои дополнително ја засилуваат конкурентноста и го поттикнуваат надпреварувачкиот дух. По секое коло, еден играч ќе биде прогласен за MVP и ќе се стекне со можност тоа да го знаат сите, носејќи го дресот за MVP играч на колото. И на крај, важно е да се потенцира дека без разлика на постигнатите резултати, сите деца се победници, поради што ќе добијат медал и диплома за учество во Pink Panther и Лигата. На отворањето на оваа пета сезона, повторно голема посетеност, што овозможи во спортската сала да се создаде убав амбиент и да им даде дополнителен потик на децата да се покажат во најдобро светло. И секако, да ги демонстрираат вештините кои ги имаат научено при редовните тренинзи како членови на кошаркарскиот клуб Pink Panther. Масовноста е изразена и кај децата учесници во Лигата, кои се распоредени во 10 екипи, а секоја од нив броји по 15 члена. Екипите се распоредени во две групи, од кои во едната ќе се игра мини-баскет, додека на терен 2 ќе се игра на кошеви со стандардна височина. На терен 1 играат Pink Panther и Бабацана и Pink Panther и Топси. За Pink Panther и Бабацана, Кристијан Ивановски, Ненад Стефановски, Јован Стефановски, Александар Стефановски, Јован Паневски, Немања Стојковиќ, Милена Тодоровска, Данило Павловиќ, Ивона Благевска, Владимир Ристовски, Дарио Крумевски, Нина Петковиќ, Глигор Димитриевски, Лука Стоилевски и Сара Петковска. Pink Panther и Топси играат во следниот состав: Дамјан Лититаров, Алириза Скендеровски, Валентино Цветановски, Марија Томиќ, Сара Кузмановска, Мартин Караџич, Софија Тодоровиќ, Лука Перица, Дарио Костадиновски, Никола Николиќ, Матеј Стоевски, Бисера Додевска, Марко Велковски, Немања Симоновски и Ангел Додевски. Се е подготвено за почеток, тргна првиот надпревар. На терен 1, Бабацана против Топси. Топси е во напад. Добро тече тој напад за сега. Седумката дрибла, што имаме, ништо. Да не ве збуни свирчето, на друг терен може да се чуе. Играте ви, играте. Добро, пожртвувано во одбраната Бабацана. Pink Panther и Бабацана во напад. Што имаме, ништо од оваа ситуација. Добра одбрана за Топси. Ке следи напад на Топси. Еден дриблинг, два, неуспешен вториот. Единицата во добра позиција. Убава финта. За малку нема кош. За малку. Топка острана за екипата на Топси. Добро додавање. Играме, играме. Одлично. Во напад дури тројца сами под кошот од екипата на Топси. Добар дриблинг. Ништо, натврлен кошот. Многу сме силни денес од Савајле. Усвоена топка. За малку. Добар обид. Добаро, одличен влез. Јале, за малку пак. Многу блиску. Треба малку и среќа во овакви ситуации. Имаме лична грешка. За кого топка? Нема ништо, нема фаул. Значи, оди Бабацана во напад. Добра комбинација. Отворен патот кон кошот. Требаше до крај. Ај уште еднаш. Еве го. Ео! Pink Panther и Бабацана водат 4-0. Со пренесо фаул, поради тоа две слободни фрлања. Првото без коски. Ама сакам вакви кошеви. 6-0. И уште едно фрлање, може ли да се повтори? Оп! Овој мајстор може да им држи предавање на многу постари кошаркари кои се многу слави од линијата за слободни фрлања. Уште еднаш во добра позиција. Pink Panther и Бабацана водат 7-0. Тука следевме изворено интересен надпревар во кој дечињата покажаа дека се подготвени за предизвикот кој ги очекува со самото учество во Лигата.
На почеток израмнето, при што резултатската предност ја менуваше екипата. Но како одминуваше надпреварот, така екипата на Pink Panther и Топси правеше разлика, која во ниту еден момент не беше недостижна, но сепак сосема доволна за мирна завршница и сигурна победа од 34-25. Јас се викам Јован Стефановски. Играм во Pink Panther и Баба Цан. На првиот надпревар постигнав 6 поени и добив многу пофалки. Јас сум Немања Симовски. Играм во клубот Pink Panther и Топси. Веќе тренирам 2 години и се радувам зашто научив овде кокошка. На терен 2 гледавме дуел помеѓу Pink Panther и Сано и Pink Panther и Колорино. За Pink Panther и Сано, Немања Михајловски, Матеј Перица, Ненад Димковиќ, Марко Јакимовски, Никола Стојановски, Андреј Здравковски, Никола Стојановиќ, Јована Цветковиќ, Кристијан Петковски, Христијан Митич, Младен Петрушевски, Здравко Трендевски, Наум Боревски и Јелена Филиповиќ. Pink Panther и Колорино во следниот состав: Давид Ѓорѓевски, Стефан Трајковски, Кристијан Петковски, Венцо Стефановски, Давид Живковиќ, Стефан Парч, Матеј Трајковски, Дамјан Ганевски, Андреј Величковски, Никола Николовски, Милош Јовановиќ, Давид Стојковски, Лука Бојковски и Леонид Павловски. Сано е во напад, убаво водење, добра транзиција, супер додавање. Ке кружили малку таа топка, уште едно додавање, ајде. Ако нема додавање, веднаш агресивна одбрана, еве шанса за контра, нема кош. Требаше до крај да се оди во ова акција, малку оддалеку па и намалени шансите да се поентира. Аут има. За Сано ќе биде овој аут. Топка отстрана за Сано, шанса да се консолидираат и да го вратат водството во свој посет. Лошо течеше ова акција, пресече нападот на Сано, шанса за Колорино. Има поени. Пресврт води Колорино 6-4. Прв обид одлично, одлично, школски баш како треба, убаво изграден шут, нерешено 7-7. Уште еднаш, браво, убав мек шут, 8-7 води Сано. Сега добро позиционирани во одбрана кошаркарите на Сано. Тече нападот на Колорино, но имаат потешкоти очигледно, сигра нешто по-агресивно во одбрана. Тоа резултира со освоена топка. Сано нападја, опа, добра комбинација, има шанса за нова асистенција, не, мораше да се асистира, инаку бананка. Добра акција, еве офанзивен скок, убав ролинг и кош, браво! Одлични поени за екипата на Сано, нерешено е повторно 6-6. Убава акција, добро водење од кош на кош. Овој напад убаво тече за сега. Се коригираа кошаркарите на Сано во нападот. Добри комбинација, ајде, слободен кошаркар, браво. Мора да има додавање, одлично, добро смислено, малку и среќа. Мал карамбол, нема сепак кошеви на крајот. Останува тоа минимално водство за Колорино. И ова средба изобилуваше со атрактивни потези и воиграни акции кои на моменти предизвикаја дури и овации од публиката и аплауз од присутните. За време на целиот надпревар резултатот беше неизвесен и ниту една екипа не дозволи противникот да се одлепи со осетна предност и со тоа да го реши надпреварот пред време. Во финишот Pink Panther и Сано за нијанса посмирени и сигурни во нападот, што им донесе тесна победа од 26-25. Здраво, јас сум Андреј Здравковски од Pink Panther и Сано. Во кошаркарскиот клуб Pink Panther тренирам скоро 3 години. За овие 3 години запознах многу другарчиња. Здраво, јас сум Лука Бојковски, играм за Pink Panther и Колорино. Одиграв одлично во Pink Panther и Лигата и на еден натпревар највеќе постигна 22 поени. На вторите надпревари во група 1 ривали беа Pink Panther и Графика Лукс и Pink Panther и Арс Дизайн. Pink Panther и Графика Лукс последниот состав: Ана Илиевска, Валентино Цветановски, Дарко Ристич, Марко Арсеновски, Филип Митевски, Николчо Јакимовиќ, Димитар Томовски, Мирјан Ристевски, Дамјан Ристевски, Глигор Крстевски, Филип Младеновски,
Исмет Исмаиловски, Дуров Дуран, Јован Ѓуровски и Давид Илиевски. За Pink Panther е Арс Дизайн, Љупчо Ѓорѓевски, Мелани Гиевска, Андреј Вучевски, Дарко Крстевски, Ивана Спиревска, Емил Трајковски, Габриел Станојковски, Александар Милошевски, Марио Момевски, Давид Ивановски, Душан Аврамовски, Андреј Георгиевски, Владо Смилевски, Јована Илиевска, Марко Спасовски и Алекса Апостоловски. Имат отворен пат кон кошот, но сепак не исконтролирана долна таа топка. У, како брз конта на напад. Ау, за малку, премногу силно во таблата. Неуспешни во овој обид. Остануваат на нерешени 4-4. Сега има поени. Pink Panther и Графика Лукс имаат предност 6-4. Нов офанзивен скок, но сега и блокада. Успешно се одбранија Pink Panther и Арс Дизайн, но сега освоена топка во нападот. Ништо, нов офанзивен скок, сега има поени. 8-4 водат Pink Panther и Графика Лукс. Еве шанса за нив. Имаат отворен пат код кошот. Има поени и израмнување. Pink Panther и Графика Лукс израмнија 4-4. Аут, топка отстрана за Pink Panther и Арс Дизайн. Лошо изведен аутот. Шанса за противниците да направат пресврт и да дојдат во водство. Додавање мора, браво, асистенција убава. Сега под кошот. Има ли нема за малку? Штет. Без завршница и овој напад. Мора да додадеме, ајде да се изнесе таа топка од собствената половина. Сепак освоена тука, има лична грешка. Pink Panther и Арс Дизайн напаѓаат повторно. Сите играчи покриени сепак некако реализираат додавање. Малку солирање, добро тече нападот, ке мора да се додаде, инаку, ето што се случува. Добра одбрана и топката одземена. Борбено во нападот Pink Panther и Арс Дизайн. Обид за удар, ништо од оваа акција. Pink Panther и Графика Лукс сега во последна топката. Добар дриблинг, одлично во контра. Ајде да видиме сега, еден на еден во контра. Додавање, ке има ли шут? Има. Кратко за малку. На оваа средба видовме многу поангажирана игра во одбраната, при што екипите многу често ја помераа својата одбранбена линија на половината на противникот, играјки пресинг. Тоа секако резултираше со помал број на постигнати поени, но сепак не изостанаа и добрите акции кои во неколку наврати резултираа со сигурни поени во низа, за едниот или за другиот состав. И на крај, како што беше во текот на целиот надпревар, нерешено. 18-18. Здраво, јас сум Ана Лиевска, играм за Pink Panther и Графика Лукс. Тренирам во Pink Panther затоа што мислам дека е еден од најдобрите кошаркарски клубови и затоа што има работиме доста интересни вежби. Најмилена вежба ми е вежбата кога ние работиме во парови. Јас се викам Владо Смилевски, играм за Pink Panther и Арс Дизайн и ми сакал да играм за NBA тимот на Miami Heat. Заедно со мојот идол Леброн Джеймс. На терен 2 во исто време, екипата на Pink Panther и Канет ги одмери силите против Pink Panther и Алфи. За Pink Panther и Канет, Ангел Стојановски, Емил Тончевски, Мате Арсовски, Дарко Радевски, Андреј Стојановски, Алексеј Клековски, Дамјан Клековски, Филип Мишевски, Виктор Мишевски, Данијел Ристовски, Тина Величковиќ, Матеј Кузмановски, Милан Митковски, Теодора Карамфиловска и Антевски Матеј. Во екипата на Pink Panther и Алфи, Марко Јаневиќ, Дамјан Митковски, Јован Манасовски, Натан Стошевски, Милош Насевски, Иван Трифуновски, Марио Петковски, Стефан Димковски, Филип Велковски, Милан Аврамовски, Стефан Трајковски, Јован Стошиќ, Богдан Стошиќ и Владко Трендевски. Убаво тече оваа акција. Добар обед, одлични поени, браво, браво. Смирено, рутинирано, 4-0 води Алфи. Pink Panther и Алфи, одлични еви сега во нападот и само го зголемуваат нивното водство. 23-4 за Pink Panther и Алфи, нова освоена топка. Но сега добра одбрана на Pink Panther и Канет. Убаво се одбранија, добро додавање.
играат жестоко, жестоко. Се бранат на противничката половина, тоа резултира со огромна предност. Еве добар продор. Течи понатаму акцијата на Pink Panther и Алфи, еве какво додавање. Прекрасна асистенција, сега одлучен продор од кош до кош. Така бре мајстор е само за малку што немаше поени, инаку акцијата одлична. Се гледаше решеност да се поентира. Така мора да се бори, нема предавање. Ново вид за Pink Panther и Алфи, и ново вазинен скок и нови поени. Одлично додавање, удар од лечина и се залепи баскетот на обрачот, некако влезе. Ај, веројатно се проби малерот со ова, шести поен за Pink Panther и Канет. Мора цврсто во одбрана си игра. Ајде малку скок, така е. Штета, ова додавање не заврши како што беше замислено. Сега многу отворен пат, лошо водење. Среќа за Pink Panther и Канет, мора да затвора тука во одбрана и да не дозволат лесен продор. Ајде да се бориме, нема предавање, одиме во напад. Pink Panther и Канет, убава акција, зошто да нема поени. Уште еден, браво мајстори, реков јас, го пробивме малерот, еве го и осмиот поен. Е, така се игра, агресивно, одиме со нови, за малку, офанзивен кош, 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 еве го десетиот поен. Тука следевме сосема друг и спротивен концепт на игра во кој доминантно место доби нападјачката способност кај играчите од двете екипи, што допринесе за голем број постигнати кошеви преку воиграни акции до перфекција, од кои поголемиот дел беа на вистина како од учебниците. При вакви нападјачки формации секогаш е важно да се постигне поем повеќе од противникот, а тука Pink Panther и Алфи се покажаа како подобри и во ниту еден момент не му дозволија на противникот да го доведе во прашање победникот на мечот, победувајќи се уверливи 55-41. Јас сум Матеј Антески од Pink Panther и Канет и сакам да играм кошарка бидејќи сум висок и сум талентиран за тоа. Јас се викам Јован Стошич, играм за Pink Panther и Алфи. Мој кошаркашки идол е Богдан Богданович од Партизан, а од NBA лигата е Тони Паркер од Сан Антонио Спарс. Многу бргу уследи и тајмингот за третата тура над превари кои беа последни за овој ден. На терен 1, Pink Panther и Бавацана го играа својот втор надпревар денеска против Pink Panther и Штус. За Pink Panther и Штус, Михаил Николовски, Самуел Милошевски, Давид Деспотовски, Јована Николовска, Андреј Пецевски, Никола Трајковски, Антонио Трајковски, Денис Давидович, Кристијан Доброевски, Матеј Стојановски, Кристијан Герасимов, Матео Стаменковски, Кристијан Димитриевски, Наташа Стефковиќ и Маја Ристиќ. Pink Panther и Бавацана се во напад. Покрај линијата, лошо водење до студени чекори. Pink Panther и Штус сега имат отворен пат кој кошот. Шанса за први поени. Оди тој напад, одличен дриблинг, поени еве. Прво водство, сините водат. Pink Panther и Штус против Pink Panther и Бавацана, 2-0. Сините ќе се обидат да организираат нов напад. Имаме играч напред, дали ќе успееме да додадеме. Добар продор. Ау, убава полуконтра. Сепак се вратија на време кошаркарите на Pink Panther и Бавацана. Уште еднаш ничија топка сега ќе биде за кошаркарите во црвено-бела комбинација. Само ќе биде, ќе мора остран да се изведе. Ева, одлична шанса за изравнување. Одлична шанса. Има кош. Нерешено е. 2-2. Pink Panther и Штус се сега во напад. Но цврсто во одбраната и Pink Panther и Бавацана. Добро додавање. Браво. Шанса да се поентира, еве го кошот! 4-2 водат Pink Panther и Бабацана. Добра акција за Pink Panther и Штус. Убаво комбинирање. Добар продор. Уф! Убав шут. Од мртов агол. Добра акција, надфрлен кошот. Сега офанзивен скок, за малку нема. Има шанса Pink Panther и Штус да се доближат и да внесат малку неизвестност. Сега пак напаѓа Pink Panther и Бавацана. Убаво комбинираат. Соло акција сега. Уште еден дриблинг. Убаво до под самиот кош
И повторно непрецизно за малку. Голема борба за ова топка, но со голема борба ја освоија кошаркарите на Pink Panteri Бабацана и стигнаа до 23-тиот поен. Добра акција, шанса за контра. Некако без контрола во оваа акција. Нема поени за Pink Panteri Штус. Pink Panteri Бабацана се борат за нова можност за поентирање. И еве ги во позиција. Оу! Од прва! Браво! Иако на првиот натпревар загубија, Pink Panteri Бабацана не дозволија тоа да им попречи да се покажат во подобро издание на овој меч. Очигледно беше дека тремата од возбудата при првиот настап кај ни исчезнала, па тие играа многу посигурно и попрецизно. Pink Panteri Штус парираа до одреден момент, но не можеа да се носат докрај со својот противник поради што ја изгубија со уверливи 12-27. Здраво, јас сум Маја Ристит и играм за Pink Panteri Штус. Во клубот Pink Panteri ми се допаѓа тоа што добро е на тренинзите, играме надпревари со повеќе школи и секогаш сме подготвени за надпреварите. Во втората група Pink Panteri Сано го одиграа својот втор надпревар, овој пат против Pink Panteri Мега. Pink Panteri Мега во следниот состав: Стефан Стојковиќ, Јелена Спиревска, Кристијан Стојевски, Данило Гиевски, Бојан Димитриевски, Јован Гроздановски, Немања Серафимовски, Матеја Николич, Немања Тричковиќ, Бојан Стојковски, Марко Трајковиќ, Стефан Арсовски, Марио Даниловски и Кристијан Серафимовски. Возбудливо на терен број 2. По првата четвртина Pink Panteri Сано водат против Pink Panteri Мега 8-7. Ева акција на Pink Panteri Мега со мал карамбол, топката останува во нивен посет. Добро, добро оди овој напад. Останува Pink Panteri Мега во акција, во напад, непрецизно за малку. Има освоена топка под кошот на противникот, уште еден обид за поентирање, непрецизен и овој пат. Добро оди овој напад. Ќе мора да се асистира малку. Не, сепак соло акција и удар. Офанзивен скок со кош. Еве пресврт. Pink Panteri Мега водат 9-8. Зелените ќе го бркаат тоа водство и бараат повторно резултатот да се врати во нивен посет. Убава акција. Добро солирање, ама сепак еве што носи тоа. Еве контра на Pink Panteri Мега со поентирање. Нападјаат Pink Panteri Сано. Добра организација, убаво додавање, обид за поентирање, нема кош. Pink Panteri Мега во оваа четвртина стартуваат фуриозно, еве уште една контра, нема кош. За малку и во вториот. Се поигра малку баскетот, ама не влезе во кошот. Pink Panteri Мега во позиција да ја зголемат предноста, чиста позиција и нови поени. Останува 13-10 за Pink Panteri Мега. И напад за нив со можност да го зголемат водството. Убаво пресечен овој напад на противникот. До крај, мајсторе, штеша за малку непрецизно, но има офанзивен скок. И еве кош. Повторно возбудливо на терен број 2. 13-12 за Pink Panteri Мега. Уште една пресечена акција. До крај, одиме. Има ли пресврт? Има! 14-13 водат Pink Panteri Сано против Pink Panteri Мега. Сега поени, нерешено е. Pink Panteri Сано, Pink Panteri Мега. 28-28. Зелените се во напад. Убав дриблинг. Додавање ќе имали. И натаму соло акција. Е сега асистенција со кош. Браво, мајсторе! 30-28! Во оваа група ништо ново. И понатаму неизвестни надпревари исполнети со убави поени, голема борбеност под кошевите и завршница во која било кој од екипите да победи би било сосема заслужено. И едните и другите покажаа игра од која можат да бидат задоволни, а нивните родители на трибините горди од тоа што го видоа. Pink Panteri Сано уште еднаш покажаа карактер и голема желба за победа, при што пресудна беше нивната борбеност во штафетната игра, што допринесе за конечен резултат од 30-28. Здраво, јас сум Стефан Стојковиќ, играм за Pink Panteri Мега, сакам да тренирам за Pink Panteri, бидејќи тие учествуваат во силни турнири.
На крајот, како што се навикнавме во сиве овие години, кога е во прашање Pink Panther и Лигата. Многу насмевки и задоволни лица, и кај играчите, и кај многубројната публика, која имаше можност да ужива во потезите на идните кошаркарски звезди. Уште еднаш на дело се покажа дека оваа лига е полн погодок, која на децата им носи забава и непроценлива можност да се испробаат со своите врсници, демонстрирајќи ги на најдобар начин научените кошаркарски вештини. Затоа, нека повелат сите љубители на кошарката и нека уживаат следните викенди секоја недела до крајот на месец јуни. Има што да се види и има за што да се дојде. Затоа што ова е петата сезона од Pink Panther и Лигата.